се наоѓам во Францускиот институт Скопје и ќе кажам добро утро на Иго Бештел, директор на Францускиот институт во Скопје и советник за култура и соработка, ќе ни помага во преводот Бранко Чобанов. Добро утро, како сте утрово? Bonjour, comment allez-vous ce matin? Добро утро, très bien et bienvenue ici à l'Institut français. Одлично и ви посакам се разбира добре дојде во Францускиот институт во Скопје. Ви благодарам и навистина прекрасно се чувствувам. Веќе месецот на франкофонијата или празникот на франкофонијата започна. Ајде малку да објасниме, навистина долги години зборуваме за франкофонија. Што представува франкофонија? Што значи франкофонија? Le mois de la francophonie a déjà commencé. Pendant des années, nous parlons de francophonie, mais que signifie exactement la francophonie aujourd'hui? Et écoutez, la francophonie, c'est d'abord, on y pense souvent, une institution, l'Organisation internationale de la francophonie, qui regroupe des pays, des régions, des États, non pas francophones, mais qui ont un partage des valeurs. Кога говориме за франкофонија, пред се мислиме на институции како што е Меѓународната организација на франкофонијата, која што обединува 88 членки. Членки може да бидат региони, земји, држави, кои што го споделуваат, но не само францускиот јазик, туку најмногу од се споделуваат заеднички вредности. Ces valeurs, ce sont l'humanisme, la démocratie, la diversité, l'éducation et avant tout la diversité culturelle, le respect de toutes les langues, car la francophonie promeut le plurilinguisme. Да, тоест, во однос на тие вредности се мисли се разбира на хуманизмот, демократијата, културната и јазичната разновидност, образованието, стопанската соработка, но пред се респект на сите култури и јазици, поради тоа што, како што знаете, франкофонијата ја промовира повеќе јазичноста. Et c'est une organisation aujourd'hui de plus en plus attractive. La Macédoine du Nord en est membre depuis 2006 à part entière et on espère avoir encore plus de membres à la fin de l'année à l'occasion du sommet de la francophonie qui se tiendra en France pour la première fois depuis plus de 30 ans à Villers-Cotterêts à la Cité des Langues. Тоа е една организација која што се повеќе привлекува со тоа што, например, Северна Македонија е земја членка, полноправна земја членка од 2006 година, а самит оваа година на 4 и 5 октомври ќе се одржи во Франција за прв пат после 30 години во замокот Вилер-Котре, кој што е еден голем центар за францускиот јазик. La francophonie, c'est plus que ça, c'est aussi un espace économique en pleine expansion qui est présent sur tous les continents et qui représente de grandes occasions de travailler pour tous ceux qui parlent la langue française. Но франкофонијата е многу повеќе од тоа. Тоа е еден голем стопански простор кој што се простира на 5 континенти, кој е една голема шанса за вработување за сите оние кои што го говорат францускиот јазик. La langue française est une des grandes langues mondiales, elle est parlée par plus de 300 millions de personnes, plus de 250 millions au quotidien. C'est la langue de travail avec l'anglais de l'Union européenne et c'est bien sûr la langue de travail de beaucoup d'organisations internationales. Францускиот јазик е еден голем светски јазик, кој што го говорат повеќе од 300 милиони лица, а секојдневно го практикуваат или го говорат некаде околу 250 милиони лица, луѓе. Импозантна бројка. Да, c'est vraiment un chiffre imposant. Инаку тој е работен јазик во Европската унија заедно со англискиот јазик, а од друга страна тој исто така јазик кој што се говори во сите меѓународни организации. Et c'est une langue moderne, innovante, qui est d'ailleurs très présente sur Internet. Et je crois que la Macédoine du Nord en est un très bon exemple parce que le français est ici très dynamique. Et l'Institut français travaille jour après jour pour soutenir tous les établissements qui enseignent le français, y compris des lycées à section bilingue. J'étais d'ailleurs hier dans l'un d'entre eux à Korčagin, qui sont des lycées d'excellence, tout comme l'université et toutes les écoles du pays qui enseignent le français. Тоа е еден изворено модерен јазик, францускиот јазик, кој што е многу присутен на интернет и затоа Северна Македонија е жив пример, бидејќи тој е јазик кој што е многу застапен во школскиот систем, а тука Францускиот институт дава секојдневна поддршка на школските установи, на основните, средните училишта, универзитетите. Јас, еве, како за пример, вчера го посетив, значи, средното училиште Раде Јовчевски Корчагин. Тоа е изворедно средно училиште и пример на оно што го работат, тие така наречени билингвални
средни училишта. Веќе програмата на франкофонијата е почната, празникот е започнат од 1 март во киното Милениум, имавте гала филмска вечер страстана до Ден Буфан, меѓутоа ајде да ни кажете целосната програма за овој месец, за празникот на франкофонијата. Le programme du mois de la francophonie a déjà commencé avec la projection du film de Dun Bouffant au Millennium. Est-ce que vous pouvez nous dire un petit peu plus sur tout ce qui nous attend durant le mois de mars concernant le programme du mois de la francophonie? Tout à fait, on a prévu un riche programme en partenariat avec les ambassades des pays de la francophonie, l'ambassade de Suisse, de Grèce, de Roumanie, d'Albanie, de Belgique, de Bulgarie. Да, ние подготвивме на навистина богата програма во содейство и во партнерство со амбасадите на земјите членки на франкофонијата, како што се Швајцарија, Грција, Романија, Албанија, Белгија и Бугарија. C'est un programme qui reflète, je pense, toute la diversité de la culture francophone, avec, comme vous l'avez dit, du cinéma en ouverture et qui se prolongera avec une très belle semaine du cinéma francophone du 15 au 22 mars à la Cinémathèque de Macédoine du Nord. Тоа е една убава програма која самата има како амбиција да биде рефлексија на целата разновидност на франкофонските култури. Вие како што сами кажавте, значи имавме веќе филмска проекција, но таа филмска проекција ќе продолжи со недела на франкофонски филм кој што ќе се одржи од 15 до 22 март во кинотека на Северна Македонија. Et le public macédonien pourra y apprécier des films suisses, comme je l'ai dit, roumains, bulgares, macédoniens également, français bien sûr, belges et grecs pour finir. Македонската публика во рамките на таа филмска недела ќе може да проследи филмови кои што ќе дојдат од Швајцарија, швајцарски филм, романски филм, бугарски филм, македонски филм исто така, француски филм се разбира, белгиски и ќе затвориме со грчки филм. On a aussi tout un programme pour la jeunesse avec des rencontres dans les établissements qui enseignent le français. Je citais hier ma visite avec l'ambassadeur de France au lycée Korchagin. Nous aurons tout au long du mois des visites d'ambassadeurs et de personnalités francophones dans des établissements. Ние имаме исто така, подготвивме цела една програма за млади. Јас тука пред малку проговорив за посетата што заедно со господинот амбасадор на Франција ја направивме на средното училиште Раде Јовчевски Корчаген во текот на вчерашниот ден. Има цела една програма која ќе трае целиот месец на посети на амбасадори на земјите членки на франкофонијата, како и видни франкофонски личности на школски установи во текот на целиот месец март. Il y aura aussi jeudi 7 mars qui vient la 2e édition du Parlement des jeunes francophones, qui est un événement marquant pour les jeunes, organisé par le Parlement macédonien et qui permettra à des jeunes de s'initier, de découvrir la vie démocratique parlementaire. Ке го имаме веќе во текот на утрешниот ден, односно 7 март, односно за 2 дена, ќе го имаме второто издание на парламентот на младите франкофони. Тоа е второ издание во рамките на кое младите ќе може да дојдат и да го откријат, односно да се иницираат на парламентарниот живот во рамките на нашето собрание и на демократијата. Nous aurons aussi beaucoup d'autres événements en littérature, en peinture, avec une très belle exposition, le dernier volet des Reflets de Paris avec la Galerie nationale au Chifte Hammam vendredi 22 mars. Ние имаме доста настани од областа на книжевноста, исто така од областа на сликарството, со третото издание на Париските рефлекси, чие отварање ќе се одржи на 22 март во галеријата Chifte Hammam. Et enfin, également de la musique, un groupe suisse viendra vendredi 8 mars. Nous aurons aussi tout début avril, parce que nous dépassons souvent, un très beau concert de jazz à Bitola et une soirée ici à Skopje. Je vous invite de toute façon à aller sur le site internet de l'Institut français ou sur notre page Facebook pour découvrir en détail tout le programme. Ние исто така на крајот ќе имаме исто и доста музички настани. Веќе на 8 март ќе настапи швајцарскиот бренд Убрис, понатаму на почетокот на април, затоа што не секогаш установаме во месец март, малци пречекоруваме во текот на месец април. Ќе имаме еден прекрасен концерт во Битола со триото на Никола Гардел, а воедно ќе имаме и во Скопје една вечер на вино и француски шансони. Во секој случај, ве поканувам публиката да го посети вебсајтот на Францускиот институт и да ја следи фејсбук страницата на институтот. Немаме многу време, ма сакам само во една минутка на